Екипата на поранешниот македонски селектор Јорданчо Давитков Ал Васал од Дубаи е победник на големиот интернационален кошаркарски турнир кој се одржува во чест на 2 декември, Националниот ден на Емирати. Во шестдневното натпреварување од 5 до 11 декември, екипата на Давитков Ал Васал со пет победи и без ниту еден пораз го освои шампионскиот пехар на овој силен турнир, кој претставуваше арапско првенство во мало. Во големото финале, Ал Васал го победи Ал Ахли со резултатот 72 наспрема 63 и се закити со златен медал. На овој силен кошаркарски собир учествуваа осум екипи од Либан, Јордан, Египет, Бахреин, Ирак, Либија. Турнирот свечено го прогласи за отворен принцот шеик Мохамед бин Рашид Ал Мактум. Навистина сум презадоволен од играта на мојот тим на овој силен традиционален кошаркарски турнир. Особено пред почетокот не бевме во кругот на фаворити за освојување на титулата, бидејќи сите очекувања беа на страната на екипите од Јордан, Либан и Египет. Сите екипи во своите состави имаа по двајца одлични американски играчи. На моја голема сатисфакција, мојата екипа прикажа константно одлични игри за време на турнирот и на големо изненадување на сите, а на задоволство на менаџментот на Ал Васал, успеавме без пораз, со пет победи да триумфираме и да го освоиме големиот пехар под покровителство на шеикот на Дубаи. Бидејќи триумфот на Ал Васал беше големо изненадување, прославата беше навистина спектакуларна, изјави Јорданчо Давитков. Со ова Давитков ја продолжува низата на златни медали на Мидл Ист после петте освоени шампионски трофеи во Кувајт, се закити со злато и во Емирати. Сега екипата на Ал Васал се враќа на домашна сцена, каде после четири одиграни кола без пораз е прва на табелата.